Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини Катерина Тодорска-Спасик и Ненад Ѓургиевски. Дал си дома, абер оставила, ил си браќа по мене испратила? Дал за мене си мајка оставила, ил по мене си клетва испратила? Дал си моја или таму некоја? Лажи ли бе, лажи пиле само, лажи душо кој ке лажеш сатано. Дал ме нешто овде сам чекам, или себе со пари што ја ги немам? Ако љубиш дукати, нек те друг испати. Пушти сестро ден да зазори, пушти срце нека прозбори. Не те молам, не сум тафела, пушти служба црна птица ја однела. Пред дождој ледовини, Исусе помогни, помогни. Реквием бенд, добре ни дојдовте конечно во нашава емисија, во нешто 140 издание. Толку време помина. Малку време помина, ма толку емисии помина. Од некаде октомври, така кате? Да. Те знае некој по име и презиме Гого или сите те знаат? Многу ретко да ме знае некој по име и презиме, осим роднините. Значи да им кажеме на оние... И Google не го знае. Да, може би прашање за квиз. Георги Гавровски, ако некој ве праша кој е, тоа е Гого Реквием. Здраво живо за Гого Реквием и за Филип Каровски. Добре ни дојдовте. Добре ден. Добре ве најдовме и поздрав до сите гледачи на Телма. Многу ми е мило дека емисијата е во 5 по ручек, бидејќи ми е преку улица телевизијата. Можам да се наспјам и само од преку улица и еве сум. Стигнав. Да ги поздравиме официјално нашите гледачи или одборителите и да ви посакаме се разбрувувате, се поминете во денешна емисија, а со оглед на тоа како стартувавме, верувате ќе има и многу песни евергрини кои што ќе ги испееме и интересни трикови кои што со Гого ќе ги правиме и нормално интересен муабет кој што верувам дека ќе го направиме до самиот крај. Да. Оваа година славите 30 години. 30 години од бендот. Добро. 17, сега не ме фаќате за збор, дали е 17 или 18 или 19 септември. Добро. 95-та беше првата официјална свирка, настап да кажеме. Така да ете, тој период ќе го одбележиме. Јас се надевам, ако не ќе биде кон крајот на годината, во секој случај 30 годишнина мора да се одбележи. Сега почнавме да го цитаме спомени. Ај кога сме кај бендот Реквием, да, ќе се вратиме на тие спомени, убаво е да ги споделиме, но кога сме кај бендот, колку луѓе и членови се испроменија, што се доживеа низ годиниве транзиција? Вака, од 95-та кога почнавме, бевме јас и Мики Станковиќ, Милован Станковиќ. 96-та година дојде Роберт Пирнер во бендот. Роберт Пирнер остана до 2001. Мал краток период, бидејќи Роберт се пресели 2001 во Србија. Мал краток период свиреше со нас
Ване Ѓорговски. И кон крајот на 2021, тука некаде, 2001 се извинувам, доаѓа Југослав Милановски, до ден денеска сме заедно, само што денес не можеше да присуствува во емисијата, бидејќи е на работа. Значи Југослав е 24 години више со мене во бендот и Филип е тазе дете. Не бил ни роден бендов, кажа направо. Филип е четврта. Филип е растен за бендов. Да, го гледа. Сте го пораснали, па Четврта сте го година. викнали. Четврта година, да. Види, треба и млада крв, нели, и за да обстанеш толку години и енергија нова, нели? Така што верувам дека сте и отворени што се мисла до разговор и до менување и стил и идеи од младите, затоа што во ова ново време треба нивното мислење. Работава е што Филип нас не пратеше на свирки уште години пред воопшто да влезе во план да Да биде дел од бендот. да биде дел од бендот. Имаше објавено своја една песна, еден сингл, баладишка. Мене ја го знаев преку таа балада што ја слушам на YouTube. И сега кога дојдовме до муабет, ајде засвири една песна, засвири две песни на свирка дружине. Он самиот кажа стилот што го сакам е тој вие што го свирите. Јас сакам да свирам XU музика, нема боли од вас за XU музика. И еден ден се надевам ќе можеме. И зборевме со Југо. Викам Југо, зашто да не направиме уште мало да ја зголемиме фамилијата што се вика. И беше исто и он така воодушевен. И ете. И ретрото странско што го свириме. Значи свириме Аба. Свириме не знам, свириме Джони Кеш, свириме Елвис Присли. Значи сето тоа ретро 70-80 години, он го слуша и он го сака. И нормално музичка фамилија Бубокаров не заджаве му е Чичко. Чичко? Чичко. Здрави го, Чичко, ти. Да, многу хвала ви. така да ете, се склопија коцки. Филип, ај малку да те вклучиме во тој муабет. Како е да се работи со овие веќе докажани возрастни колеги? Знаат ли да слушаат, нели, нови младалачки идеи? Колку можеш да се вклопиш, како ти оди, нели, вклопувањето, со оглед на тоа дека XU, тоа се и песни кои што млаците. Јас не сум бил роден кога ме снимали. Тоа сакам ја да прашам, зашто, од каде тоа да токму тие се твојот избор? Да речем, морало некој дома да ги слушал за да влезе, како се вика, чивијата, или во? Веројатно поради тоа што дома кај мене сите слуша тој стил на музика, сите беа татко ми повеќе џез слушаше, мајка ми слушаше повеќе рок и поп музика и јас сум пораснат на една здрава доза на џез, рок, поп, како на странско така и на XU. Од овие XU бендовите сите ги слушавме како мали, имавме во кола касетофон и ќе седнеме да патуваме и не знам ќе почнеме со парни, ваља, кривија, чорба, дивја, јагоди и сите да ги слушаме, а и напоредно со таи странскиве музичари сите кои од Бон Джови, Џорџ Мајкл, па се до и нај хеви метал. Со брат ми заедно слушавме и пораснавме на тој стил на музика. И така и со него се најдовме во муабетот со фактот дека слушаме многу слична музика и јас свирам. Они веќе беа етаблирани по тоа што беа многу страшно добар XU бенд и што свират тој тип на кавери. И јас плюс после тоа му дадов идејата да свириме и плюс и странско да вметниме додатни некои песни и од тогаш сме... Гого, вие како бенд нели давате можности на млади со тоа што покажувате, имате млад човек во бендов, но секогаш сте давале можност, а и порано настапите се користеа и за нови музички имиња кои што преку тие настапи се истакнува, промовира и така натаму. И сега евоциравме и сакам да го споделиме тоа. Имено Тоша Проески имаше прв јавен настап кај вас на настап, така? Знаете како, зборам знаете, бидејќи сте 20. Сега коси, не се пресираме 200 години. Работава е што во тогашно време стварно морам да кажам, дружбата беше поинаква. Джем сешенот на бендовите никад не беше престиж и его или суета. Джем сешенот беше леле, дај се собереме, да се журкаме, да се... И секој ново име, посебно 97 или 8 кога Калиопи, многу добра другарка моја, Калиопи дојде на една свирка во тогашен Страдивариус во ГТЦ. На пауза вика, Гого вика, има едно дете, вика, ја не можам ти опишам каков глас. Дојде од Крушево, со нас дојде, се враќаме од Мелфест, дојдовме во Скопје. Прв пат е во Скопје детево, директно вика доаѓам кај тебе на свирка зашто сакам со вас детето да запее да го слушнат. Се запознавме. Јас секогаш се ежам, значи Тоша Проески, викам Гого, Роберт, Мики, првите членови, нели? Застана на бина, Цесарица отпеавме и фактички чест голема е да се каже денес дека Тодор запеа со нас прв пат јавно во Скопје. Како испеа?
без коментар. Да. Што може да кажам? Се видовме после ти беше во мислам дека имаме хит. После година или нешто. Да. Баш бев настапував јас, имав од Венко една песна. После Како ги памтиш работиве? После мене беше Тоше, значи после до Која 2 години, 95-та? 98-9 беше. Леле, викам Тоше, тука се наоѓаме после скоро 2 години од Страдивариус. Значи, пошто он почна кариерата, вртоглаво, нели? Да. Се видовме, леле, вика, Гого, вика, мораме ја и ти некад да снимаме. Јас сакам, вика, да пеам hard heavy, ама не тој вокал ја што го имам, вика, јас сакам кај вас да дојдеме да пукнеме со металики, со такви стари. Многу сакаше он да слуша heavy metal, ама стилот на музика не беше тој за он да го промовира својот вокал. Па добро, и тој се насочи на тоа што многу подобро поминува нормално комерцијала. Нормално. И па и вие, вака е така, вие метал можете дома да се слушате, ама комерцијално е комерцијално. А младите кои доаѓаат, например, како Филип, и сите млади во, мислам, негова генерација, дури и помлади, кога доаѓаат, постои еден, да кажеме, терк, по кој што ги учат песните, XU, сакаат да свират XU, ама тој е еден терк. И онда ти имаш бајага, имаш риблја чорба, имаш црвена јабука, имаш прљево казалиште. Добро. И после више е проблем. Са Филип кога влезе во бендот, дозна за, не знам, електрични оргазам, Ю-група, Смак, Кербер, значи генерација 5. И сега кога ќе ги прошириш тие хоризонти и кога дозна што све има од XU музика на репертоарот, пошто ние сега, еве, тука е телефонот, 600 матрици се само спремни за XU рок музика. Тоа у моментов што ги свирам одма, ги пееме одма. И уште едно 400 странски. Од хоризонтите он свати дека XU е голема филозофија да знаеш музика. Ако се наоѓаш во Хрватска, треба да знаеш да кажеш ма што да желим. Значи не можеш да кажеш ма што да желим, затоа што не е тоа. Ако дојдеш у Босна, мораш да го смениш стилот на пеење. Лаже злато, лажеш душо. Значи мораш да се прилагодиш. И сето тоа он го учи сега. Така е. Искуството што го стекнав во последниве 4 години е неописливо. Премногу музика, премногу дружба и се одлично. Ајде ние сакаме музика. Вака, пошто викаш 600, а ти од 600 уште една. Ние денеска не сакаме од XU да правиме. Сите не знаат кој. Решивме македонска. Имавме голема чест пред 2 години. Свиревме во Подгорица еден концерт. Беше нешто као поклон, подарок од градот Подгорица до сите жени за 8 март во Киц Будо Томович, културно-информативен центар, во една сала свиревме концерт таму, каде што ја одамна сакав да направам неколку кавери на Архангел, бидејќи многу респект имам кон нив, и се слушнавме со Ристо Вртев и не може да верувам кога кажа Гого, бидејќи си стара гарда може. Така да направивме 4 кавери на YouTube ги има. Еден од нив е Сениште, бидејќи мене ми е Сениште една од најомилени песни на Архангел. Народот за жал знаат за $1.000.000, грото на народ. Тие што знаат за Архангел знаат. 86-та прв пат во Белград се испромовираа со Сениште. Уште не беа они ни Архангел. Така да ја направивме песната у наш аранжман, па е малце. Кратко сладко. Да уживаме. Ајде уживаме. Под ова небо железно ке се престориш во Сениште, без дом и без сон. Ке бидеш мртва без да дознаеш. Под ова небо железно никогаш нема да се сретнеме. Јас сум оној што никогаш нема да заспие на самочеко родове. Чека Божица да ме одведе, та го знае патот до мене. Сениште, сега си само Сениште, Сениште, само Сениште. Браво! Браво, браво. Не е потребен коментар.
коментар. Така е, Гого. Верувам уживаат Да. нашите гледачи. Како и ние. Не споминавме нешто што е многу важно, споминавме 30 години кариера, спомена септември никада, можеби ќе биде до крајот на годината, албум е она што ги очекува сите оние кои што се дел од Реквием си во овие години, што ќе има на албумот се. Албумот ќе има 7 композиции. Албумот се вика Не се предавај. Во јануари ја пласиравме првата песна. Ја има на YouTube, може да се слушне. После во март некаде втората, 10 години, баладата се вика 10 години. И пред недела дена отприлика или... Извини, нешто одвоивме ние од последните спотови, може од режија да пуштат, па ќе ни појасниш. Извини што прекинав. Чисто дека да, и третата песна се вика Ураган. Таа пуштивме. Тоа е она што да. Другите ќе ги слушнат. Не сакаме да... Добро. Не сакаме да ги пуштиме сите, ете нека... Еве, Ураган ја слушаме. Рековме септември, така? Се очекува промоцијата? Какви се плановите сега? За околу... Цела екипа. Сите што биле дел од бендот, треба да се собереме. И сега све зависи од тоа што Мики, например, живее во Словачка, зависи од неговите обврски. Ако му кажат дека дури ќе можеш да дојдеш, добиеш слободно кога имат Божик, нели, католички, тогаш ќе мораме да го правиме дури кај Нова година. Добро, ама сепак ќе биде оваа година. Оваа година сакаме да го одбележиме. Со тоа што на 24 годишнина кога правиме намерно, не 25 годишнина, 24 годишнина решивме да правиме. Викнавме 5-60 луѓе, ама се деси 250 луѓе да дојдат. Така да се рашири муабетот. Значи, муабетот се рашири многу брзо, бидејќи... Па не, луѓе имаат многу спомени од вашите настапи, така да верувам дека нели очекуваат на промоцијата да биде баш журка и дека кога ќе добиеш ти покана или кога ќе слушнеш дека некој таков бенд прави промоција, знаеш дека ќе биде одлична атмосферата и не одбиваш. Ние нема да правиме промоција на албум, ние ќе правиме 30 години од бендот, а поред тоа ќе биде некаде, можеби ќе се некој не би сакал пред време да прejudicирам со рестораните или дискотеките. Ќе биде со тоа што ние 50-60 покани што ги пуштаме се за луѓе што ни се, да кажеме, роднини, најдобри другари и ова она, али секако дека сите се добро поканете, мислам. Секој тоа ќе добре дојдени се сите, ќе прочитаат, ќе биде објавено. Нова Македонија 30 години е со нас. Марија Таушанска, мислам, секогаш кајде и да треба е со Реквием. Така да преку Нова Македонија и преку ред други медиуми ќе се дознае тоа. И млади ве ги имате, социјалните мрежи ги барата, така да ќе ве адаптираат малку. Како требаше, што требаше за стори, кај се клика. Добре, добри сте ви, одма видиш како ми се наоѓа нова генерација у бенд. Мора нови трикови да се научат Да, не е секогаш. само свирењето. И нова публика иде со тоа. Така да, и колку таа нова публика ги знае овие постари песни? Колку новата генерација ги слуша? И знам дека е така, но едноставно сакам да слушнам од Нема тебе. веќе, мислам, од новите песни што се нели тие нови хитови, ретко кои се слушаат. Повише сите барем од мојата генерација и кругот на луѓе, јас што се дружам, сите преферираме да слушаме постара музика. Ретко ќе се погоди најчесто некој странски хит што е на ниво да, за да се има квалитет. Новите стилови на музика искрено вариабилни се. И како дошле така поминеле за интересант? Треба да се знае распоредот на часови, нели? Мораш да знаеш кога си на свирка, да го пратиш тоа, да цело време шеташ, гледаш кон публиката и гледаш на што реагира. Ние ќе почнеме песна и денес како луѓето се расположени, ако сетиме дека се расположени за некој си диско саунд повише, онда одиме со Пусти моду, Ти си ми умислима, Љуљај ме нежно, не знам зашто правиш слона од мене и го вртиме тој стил на музика додека не осетиме, ете, им ги дадовме нивните 15 на минути за диско, одиме сега на ова, на нешто друго, одиме на чорба или... Али мораш цело време да дишеш ти со публика, не можеш да имаш програма, имам 30 песни и сега ќе ги пеам тие 30 песни. И ништо друго не пеам. Никад, 30 години не сме дошле, се уште не сме дошле со програма на музика. Немам појма што ќе пеам додека не застанам пред микрофон. Нити не знам која е следна песна. У моментов репертоарот се прави спрема публиката. Не се дојдени они да слушнат наши 30 песни. Ние сме дојдени да ги отпееме нивните 30 песни. Така, не е концерт, него е настап, така да има разлика, така ли? Така е. Трикови спомнавме? Гого да е тука да нема трикче, бе, не може, тоа оди една со друго, бре. Ајде, Гого. Ајде вака. Пред да направам, пред да почнам,
Добро. Кажи што ќе Значи, треба. сакам да ве прашам, Добро. шпилот, како шпил карти, нели? Добро. Знаете колку карти има во еден шпил, нели? Да. 52, така ба? Така, 52. Мала увертира, бидејќи не сакам воопшто да ги вадам картите од джеп, мала увертира пред да почнеме. Дали знаете зошто 52 карти? Дали знаете од каде потекнуваат картите? Не. Јас имам и заборавено, да ти кажам. Не. Јас кога правам ефекти, кога правам магионичарски настапи, секогаш сакам да инволвирам публиката во нешто што се вика факти, да научат нешто. Така е. Значи, многу ќе звучи ова, може би смешно, ама картите се made in China. Стварно се направени во Кина. Во 8 век се измислени картите вака. Но кинезите ја чувале таа тајна 400 години. И картите можеле да се најдат само во надворовите и во најбогатите фамилии, бидејќи се користеле за астрологија. Аха, само затоа. И сега, ако тргнеме ние со шпилот, Толку 52 како што се измислени, ништо не е променето. ништо не е Ништо, поменето. тоа е тоа. Во 12-тиот век картите доаѓаат за прв На пат во друго место Европа. во Европа. Аха. И тогаш луѓето почнуваат да мислат дека е можно да се прават игри, Аха, да се ме разбирате. да се За создаваат нешта. Друга За намена. занимација. Зошто имаме 52? Зошто? Па 52 две недели во недели има годината. во годината, така. И сега ако видиме имаме црвени и црни карти кои што го представуваат денот и ноќта. Потоа, зошто имаме 13 од секоја, бидејќи имаме 4 знакови, лист, срце, детелина, баклава, зошто имаме 13 од секоја, 13 по 4, 52, нели? Да. Па затоа што месечината го менува лунарниот циклус на секоја 13-та недела, стартува од ново. И сега, ако почнеме да ги броиме, овде има 3. Добро. Така? Кралот се рачуна 13 по правило. 10, джандар, дама, крал, значи 11, 3 и 13, 16. И 5, 27. И 5, 26. И 9, 35 и така натаму. Целиот збир е 364 Боже. на картите. И сега доаѓаме до она круцијално прашање зошто е ставен джокерот? Зошто имаме преставна година. Аха, зашто е 306? Ја Рос представува. наменски за... Да, за Значи, астрологија. картите се измислени за сосема нешто друго, но со вековите нашло. Имале Така, И така. постари се од таротот. Кога дошле во 12-тиот век, луѓе веќе почнале да веруваат дека може и да се гледа иднина со виека. Аха, со века. И така натаму, и така натаму. Значи, ако земам 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 26 карти. Е вака. Добро. Кранчето тука ли е? Канчето тука е цело време те следи. Еве ќе направиме еден хаос Ајде. во шпилот. Може да видат сите дека Дека е хаос. ги свртев картите. Да зумираме, така? Може, Овој ако- трик може да се може зумира. да се зумира колку може. Епа, добро, колку може, влезете у... За да видиме теоријата на хаосот дали ќе работи. Сте Добро. слушнале сите, може би и вие, драги гледачи, сте слушнале за теорија на хаосот, Фридрих Ниче. Добро. Едноставно за лаици како мене, све што се случува тотално хаотично околу нас, може би води кон совршен ред. Денес историв млеко, се сопнав преку столицата, Филип закасне на автобусот и така и натаму и така натаму. Сите овие работи, тотално неповрзани една со друга, може би не довеле до оваа маса. Како butterfly ефект. Јасно. Теоријата нели на пеперутката, нели ефектот на пеперутката. Така, Е така. Ајде да пробаме теорија на хаосот со картите. Кате, Кажи. која сакаш карта Пак ја. што гледа нагоре именува ја? Да именувам само, не да ја земам. Не, само именува ја. Дама срца. Дама срце. Ќе ја свртиме обратно. Добро. Ненад, Ти си наред. Деветка детелина. деветка детелина. Ќе се свртиме. Тука нема ти дама срце таму скоро. Значи, дама срце и деветка детелина. Да. Е сега. ќе Треба ги нешто да собереме. памтам, не? Не, само запамти си деветка детелина е твојата, дамата срце е твојата. Ќе ги собереме картите. Јас ќе пробам да бидам многу фер. Ајде. Драго моје граѓанство, ќе пробам да не ги фаќам картите со повеќе од овие два прста, од секоја моја рака. Ајде, ајде. Тоа е искуството. Ега. Така. И уште еднаш потврда за сите гледачи дека картите се измешани. Пола нагоре, пола надоле. Сакате. Ајде.
Дали си левак или си деснак? Деснак. Испружи десната рака, вака ќе пресечеме, шпилата имаш. Испружи десната рака, Добро. земи ги картите во рака. Добро. И Ненад поклопи ја незината Левак сум рака. јас. Супер, поклопи ја раката. И држи ги картите, поклопи убаво. Аха, добро. Две рачиња. Еврокрем. Дајте прекранот, еврокремов да... Значи, како што реков, теоријата на хаосот не учи дека се што е тотално неповрзано околу нас и делува тотално хаотично, може би води во кон совршен ред. И хаосот го нема. Така да, јас ќе пробам, дајте ми Ајде. го шпилот, може Треба ли да правиме? Ништо тргне раката. Еве. Добро. Јас ќе пробам овој хаос да го поправам со тоа што ќе оставам се уште хаос само на две карти. На нашите. Деветка детелина Добро. И дамата срце. и дама бако. Дама срце, се извинувам. Ајбе, не ме зи. Абе, бегај таму. Заврши да си, Ајбе, не ме зезај. Very nice, you'll never get this, la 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 Абе, la. не зезај. После ќе ти кажа, Нина. Ова е... Браво, Гого! Дај една песна, малку да си џајам на себе. Ако вака се решаваше секој хаос, па кај си ме, Гого? Тоа е. А можеш друго да правиш овакво овој хаосов се у светот, например, да речеш... Види, јас морам да кажам дека за све постои логично решење. Аха. Све се учи, или ми е само тоа работа да ви го кажам. Можно е во второво. Могуче. Могуче. Што Да ќе пееш? уживаме малце. Да отпееме нешто? Ајде, следната ќе ни биде исто една многу добра заборавена песна. Одам. На југ? На. Може. Лута по земји, по бел свет, осамен сегден ко друмски пес. Среќава луѓе со нечиста совест, улици празни ми беа дом. Поларни ноки и снегови, не можам веќе се враќам. Одам на југ, одам на југ, на југ, на југ, na jug, odam na jug, na jug, na jug, odam na jug. Автограм. Ние немаме време за прашање денес. За ништо. Брзо не добре. Можем пауза да направиме со реклами? Сега? Па да видиме Да се договориме да да се се организираме. Хаосот да го средиме. Хаосот ќе го средиме после реклами. Не измести. Еве назад со Гого сум, со Гого Реквием, нели, да продолжиме со уште еден интересен трик, а потоа ќе се вратиме назад, ќе им се придружиме на останатата екипа во никој како. Гледајте, следете внимателно, шоуто почнува. Ајде, Гого, ја ќе асистирам. Океј, да? сега вака. Значи, ја имам стапче, Добро. така, еве ти тебе, тука се држи. ја имам стапче. Држиш стапчето, ја ова да го Добро. Немам стапче, односно фалично стапче. ти падна. Нено бе, млад дечко си бе, држи вака. Овој мајтап играш со мене? Ај, не правиме со стапојот. Ајде.
Друго ќе правиме, стварно се. Ау, чекај, извини. Кога го правиме ова, мораме да бидеме официјални. Ај прво демек сме на сцена, па никој не знае дека ние се знаеме. Не, мислам демек и пред публика и не знаат дека се знаеме и вака правиме. Јас сум Гого. Јас сум Ненад. Добро, се вртиме кон публиката. Сега ќе се поклониме. Мене ме знаат, ти мораш да се поклониш. Оди. Така. Остани вака пола сат. Пола сат. Да. Добро. Да се подготвам ја. Ти само се шалам, дискус хернија, исправи се. Добро. Значи, Нено, играме една игра што се вика прави што правам јас. Добро. Дали си женет? Супер, значи, осеќај си се како да си дома и немаш право на глас сега, добро? Значи, правиш што правам јас, не смеш ништо да кажеш, исто ко дома да си. Јас сум газда кај мене дома, да се знае само, кога е жена ми на работа. Одиме, спремен си? Значи, повтараш све што правам јас, така и ти. Еден широк, така. Нинове, кај ми е раката ми. Како ми е свртана раката, ало? Убаво се, така. Добро. Како, бре? Добро. Чекај да се концентрирам. Ајде. Топтан, плеши бре. Играј така, ајде. И сега, ставаш бело пред розево, вака, покажеш на Со публика. која, со лева? Или нема да се? Абе, што збориш бе, немаш право на глас. Водител па ти. Ма не смеш да, види го. Покажеш вака. Нема, И кинеш десна страна од прилика. Ај вака, третина една, ставаш напред. Така. Префрлаш у лева рака. Мислам у десна, извини. Кинеш десна страна, лева страна кинеш. Исто така ставаш напред. Добро, вртиш вака. Кинеш на пола. Добро. И сега едно парче го префрлуваш од другата страна, вака, и почнуваш да правиш топче. И гужвај сега топчето. Може и да ти падне некој парче, не е важно. Гужвај. Супер. И сега, ја правам абракадабра. А јас што правам? О, не е здрав. Па што реков абракадабра? Па нели да ќутам? Прави што правам и јас. Па правам, не се. Па ако кажам абракадабра, ти што треба да кажеш? Да покажам абракадабра. Да. Абракадабра. Ма не да кажеш, само покажи. Добро. Леле, Па човек. покажав, Гого, не ме следиш. Ајде. Вака. И сега, ако успела магијата, вака, не е битно кое ти е прво парче, правиш едно како коцкиче. Вака, отвараш и почнуваш да правиш коцкиче. Правам коцкич. Аха. Добар си. Добро. И сега правиш вака. Па нема кај мене така. Најсмешни видео инсерти. Што направи, бе? Што правиш, бе? Треба вака да направиш. Кој ти кажа да ти падне? Кај мене за Што вели го, бе, зашто ти падна, бе? Гого, скина. Абе, не збори. Ти мора не си истрениран доволно. Дајте му аплауз, публико! Дајте му аплауз! Като? Благодариме. Повели, брате. Благодариме. Ох, леле, море мајко. Еве, като? Еве ти. Капа. За дома, а не на твоја, е. Мене Добро, не јас се собирам. носам, носи и ти. Мене гледа. И видиш убава? Само ти играш игри, а? Браво. Браво. Ај, леле, не сте нормални. Па фала ви многу. Нема на што. Чести задоволство. Уживавме секогаш кога имам интересни гости, времето е кратко, но во секој случај си ветуваме тука заедно пред гледачите дека многу наскоро ќе се видиме, да останавме недокажани, непокажано. Посебно јас ќутев тука 4 минути, 4 минути да мислам. ќутиш, ова ти е рекорд, гарант.
Така што ви посакуваме успеси, следиме се, ве поддржуваме во се и тука сме. Фала ви вас на поканата и поздрав до сите гледачи и секогаш вака после 5 часот да се гледаме. И што ќе пееме за крај, во? Ајде, крај нешто. Нашата да ја направиме. Ајде, Ајде, баш. може. Првата. На стариот му реков, немам време денеска, само кажа добро сине и ми спушти слушалка. Сега кога имам време, не веќе со мене доцне ме. Можеш да се криеш, даваш разни причини, но времето си мине, сега татко си ти. Па врати си го филмот, на него помисли, сети се на тие зборови. Немој не чекај на утре и не оставај за иднина. Кажи извините сакам, дури и да немаш причина. А кога најтешко ти е, крени глава високо, не се предавај, не се предавај. Во срцето си носам златни спомени, солзи, смеа, радост, школски денови. И еден спомен трае и не бледне преградки мајчини. Ех, колку само сакам да ви признам, секој миг со вас важна лекција. Само едно гледам, ми останува да пренесам порака. Немој не чекај на утре и не оставај за иднина. Кажи извините сакам, дури и да немаш причина. А кога најтешко ти е, крени глава високо, не се предај.